ќе си ловам денеска риби. Морам да си уловам една рипка за вечер, да си ја испржам и да си ја изедам. Ајде, рипчиња. Опа. Опа. Ах, кутриот јас. Немам една девојка убава да ми биде жена, па да ми готви ручек. Морам вака сам да се мачам. Да фатам рипче, да си го испржам и да си го изедам. Ајде да видиме ќе се фати ли нешто денеска. Леле, нејќе ништо да јаде. Ајде, морам јас да останам и да ловам. Еј, еве една риба. А, ваму има риба. Ќе застанам до него јас. Здраво, мајсторе. О, добар ден. Кажи бе, дете, шо е работава? Како оди? Не оди никако, нејќе да јаде денеска, готово. Па, кога сте беловичари, ајде, јас да видиш сега, кога ќе фрлам, како се фаќа одма риба. Добро бе, добро, чекај, чекај, чекај. Од толкава река дојде тука до мене да фаќаш? Па, леле, нејќе, види. Е, тебе ти зборувам. Да, имаме. Оди погоре, оди подолу. Шо тука? Ја фаќ, ќе се заплеткаме целите. Ако де, па барем муабет ќе правиме. Леле. Таму јас сам, ти таму сам, со кој муабет ќе правиме? Не ми е дојдено до муабет. Значи си имам јас мои проблеми во главата. Остави ме да си фаќам риба, а ти оди подоле фаќај риба. Ајде, да фрлам пет-шес пати и ќе си одам. Ајде. Леле. Оф, леле, не можам ни да фрлам како што треба од овој до мене што нема риба тука, оди си. Добро бе, добро. О, еве ја рибата, еве, еве, еве. Е, мој побудал од мене, шишиња фаќа. Шо се смееш бе, па ти ни шише немаш фатено денеска. Сега ќе видиш кога ќе збуцам една. О, еве, ава е голема. Ава е голема. О. О. Влечка фати. Шо се смееш бе? Фаќај, фаќај, ќе фатиш уште една влечка и ќе имаш две, и ќе си ги облечеш и ќе си шеташ со нив. Добро, добро, смеј се, смеј се, само ти смеј се. Опа! Опа! А, знаеш шо, јас си одам друго. Па редно беше. Остави ме на мира да си фаќам. Е, ми знасме, овој смотанио. Е, редно беше овој што си замина будалио да си фанам ја една рипка тука. Ајде бе, рипке, ајде бе, рипке, ми се јаде, гладен сум. Леле, рипка, ќе си јадам рипка, леле. Еј, ова е златна рипка, бе. Да, јас сум златната рипка. Навистина? Навистина си златна? Верувај ми, навистина сум златна рипка. Ако си златна, исполни ми три желби. Јас ќе ти исполнам една желба. Не, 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 не. Не може една. Три. Јас сакам три желби. Јас ти кажав, само една желба ќе ти исполнам. Добро бе, рипке. До кога ќе се расправаме? Или три желби, или ќе ти испржам. Кажи една, ама вредна. Ајде една, ајде една. Знаеш шо, рипке? Сакам убава девојка. Убава девојка? Да, убава девојка, да може да ми готви ручек, јас кога ќе си дојдам, да си се најадам, а не вака по цел ден да фаќам риби. А вие па нич не сакате да јадете. Ајде сега ќе те пуштам, а ти да ми исполни желбата. Ајде. Ајде бе, рипче, зошто те пуштив? Каде ми е желбата? Леле, сега кој ќе дојде убавата девојка, леле, леле, леле. Еве ме, љубов моја. Леле, бабо, која си ти бе? Јас побарав од рибата убавата девојка, не те побарав толку стара баба. Па ја на времето си бев млада, ама сега сум стара. Бабо, ти врви си по патот, ти не си мојата желба. Јас ја сакам убавата девојка. Ти не си мојата љубов. Јас сум, јас сум. Јас сум твојата љубов. Дојди да те бацнам и да те гушнам. У, останав пак немажена. Што да правам? Тоа ми е късметот. Леле, замина онаа бабиштено. Леле, ако ја фатам рипката, колку ме измами. Колку ме измами, јас си реков убава девојка, таа бабиште, леле, ќе ме земеше за маж за малку. Е, сега ќе одам пак да ја фанам рипката и ќе ѝ кажам јас неа како стојат работите. Ах, кога би можел да ја фатам, леле, колку ме зафркна рибата. Ајде, ќе видам, ако не неа, барем некоја друга за јадење. Е, еве го, потона тапата. Оп! О! Кај си, мори? Измамничке една. Е, сега ќе те јадам. Немој да ме јадеш! Шо? Да не те јадам? Е, сега ќе видиш дали нема да те јадам. Тан, тара, тан, тара, тан, тара. Ќе те пржам и ќе те кркам. Зашто ме излажа? Зашто ме излажа наместо убавата девојка, тоа бабиштето тука да ме гушнела, да ме бацела? Пушти ме сега, ќе ти исполнам желбата. Како? Само се пошегував со тебе. Уште еднаш да те пуштам. Пак сакаш да ме измамиш? Сега навистина ќе ти ја донесам убавата девојка. Не бе, не те пуштам, ќе те јадам. Пушти ме, ќе се увериш. Знаеш шо? Ме убеди. Многу си убава. Ама уште сега ако ме измамиш и ќе одам таму погоре во длабокото и ќе се удавам, бидејќи мојата љубов никогаш нема да дојде. Не, сега сум сериозен. Ајде, ако сакаш, исполни ми ја желбата. Дај ми ја убавата девојка конечно. Ајде, ќе те пуштам. Му! Е, глупаво рибарче. Наместо да си испржеше рипката, да си го наполнеше мешето, ти желба, убава девојка. Аха, паѓаат од небо убави девојки. Колку сум глупав. Ништо, ајде да си одам. Толку е. Љубави! Леле! Убавата девојка! Да. Значи, сепак рипката ми го исполнила ветувањето што ми го даде. Леле, да, колку си убава. Ќе бидеш ли моја девојка? Ќе бидам. Леле, дојди да те прегрнам. Ајде сега да си одиме дома во мојата куќичка. Леле! Значи, оваа златнава рипка стварно исполнувала желби. Да си ја земам ја прачката, море. Ајде бе да си ја пробам и јас среќата, бе. Е, сега те фатив. Не! Ти ќе бидеш мојот маж. Не, море! Едниот ми избега. Не! Ајде, ваму. Не, не! Ти ќе бидеш мојот маж. Не! Ајде.